Апсолутно немаме никаква доверба во законот за попис, предложен од владата на Зоран Заев и неговата гарнитура. Во овој нивни закон за попис апсолутно не се почитуваат критериумите на Европската унија, односно на Евростат, како и на Обединетите нации. Инсистираме на попис во кој што ќе се почитуваат светските и европските критериуми и од тие причини не можеме, не сакаме и не треба да се подржи овој ваков закон за попис предложен од Зоран Заев и неговата гарнитура, во која што апсолутно немаме никаква доверба. Што значи тоа? Европа не дозволува да се попишуваат граѓани кои живеат повеќе од една година надвор од земјата? Европските критериуми и на Обединетите нации се апсолутно јасни во делот на резидентното население. Што значи тоа? Резидентно население до... Резидентното население е она кое што фактички и реално живее во државата. А тоа што ќе се попишува во посебна категорија не е доволно обележување на тие граѓани? Тоа се политички договори на Зоран Заев, неговата влада по 28 министри и на неговиот завод за статистика, во кој што апсолутно огромното мнозинство на граѓани на Република Македонија со право немаат доверба. Вие што предлагате? Што е ваше? Предлогот ВМРО ДПМН е апсолутно да има попис според критериумите на Европската унија и критериумите на Евростат, како и Обединетите нации. На ист начин, како што се попишува населението во Европската унија, во Германија, во Белгија, во Шпанија, во Италија, во Австрија, исто така да се попише населението во Македонија. Тоа е европски предлог, тоа се европски критериуми, а не политичките договори на Зоран Заев. На што го подкрепувате? Што значи тоа? Дали иселениците да се попишуваат или по-конкретно? Тоа значи исто онака како што европските држави ги попишуваат своите населенија, така да го попише населението и Република Македонија. Тоа се светски критериуми, тоа се критериуми на Евростат, тоа се критериуми на Обединетите нации и ние инсистираме, граѓаните на Македонија бараат, инсистираат со право да имаме попис кој што ќе биде согласно европските и светските критериуми. Со што го подкрепувате вашиот исказ дека големото мнозинство на граѓани не се согласува со тоа? Направивте некои анкети, анализи или со што го подкрепувате тоа? Затоа што имаме крајно непопуларна влада, затоа што Зоран Заев бега од избори, затоа што не ќе да се соочи со граѓаните на Македонија, затоа што имаме власт која што е најнеуспешна од независност на Македонија до денес, затоа што имаме масовна незадоволство на граѓаните на Македонија, затоа што имаме екзодус од Македонија како никогаш наназад 200 години. Од Македонија секогаш имало иселување, и пред 70, и пред 50, и пред 30 години. Но ваков екзодус, вакво заминување, каде што иселувањето, бегањето, евакуирањето, за жал од Македонија станала главна тема меѓу населението, особено по младите, тоа значи недоверба на оваа катастрофална, најлоша во историјата влада на Македонија, без конкуренција. Во релација со пописот, мислите? Најави работни групи кои што ќе работат на законот, има ли шанса за политички договори? Ќе видиме, треба да седнат, да разговараат, но оно од што ние не отстапуваме, инсистираме се европските критериуми и критериумите на Обединетите нации, на Евростат и на ЕУ, затоа што ни треба реален, конкретен попис за каков што со месеци и со години. Каде се преговара? Дека во собранието или надвор? Не сум директно запознат со тоа, но доколку има некаков исход од сето тоа, сигурно јавноста ќе биде запознаена. Она што можам да го кажам, тоа е дека апсолутно инсистираме на овие европски и светски решенија. Ќе има ли попис 2020? Да видиме, мислам дека апсолутно власта на Зоран Заев, во која што огромното мнозинство на граѓани на Македонија нема никаква доверба, не е во состојба, не е во капацитет едноставно да спроведе веродостоен попис. Тоа го покажува и овој предлог кој што го имаме и кој што го гледаме, кој што апсолутно не е на линијата на критериумите на Евростат, на Европската унија и на Обединетите нации.